За нашиот вечен транзицијски амбиент, но ако во пакет се стават се почестите посегања по оружјето, пукања од автомобили по активисти кои делат пропаганден материјал, тогаш се сомневам дека некој кој размислува одобрува нивно ангажирање. Строго се забранува злоупотребата на децата поради политичко или верско организирање и действување. Ова е дел од Законот за заштита на децата. На внимателност од политичките партии во изборната кампања предупредуваат и од првата детска амбасада во светот Меѓаши. Оттаму велат има подобрување за разлика од минатото. Она што нас не загрижува е се создаваат табори фанови на одредени политички партии, односно подмладоци, кои многу често знаат меѓу себе и насилно да се однесуваат за одредена површина кај што треба да залепат плакати или да постигнат одредена норма која им е поставена во текот на денот. Од СДСМ не се сложуваат со Меѓаши дека децата не смеат да бидат дел од пропагандниот материјал на партиите и строго да им биде забранет пристап на предизборните митинзи. Во ниједна земја со долга изборна традиција, тој дел не се сваќа како злоупотреба на децата. Делење на пропаганден изборен материјал од деца и на деца, кај нас тоа не поминува, тоа го прави нашиот политички подморок. ВМРО-ДПМН е изричито против злоупотребата на децата во предизборните цели. Но велат во Македонија не забележале некои посериозни проблеми. Ние како партија сме против секаков вид на злоупотреба на деца, а поготово во вакви политички или било какви други кампањи. Заради тоа, особено внимание посветуваме на тоа кој ќе биде се вклучен во нашата кампања. Одуи се сложуваат дека треба строго да биде забранета злоупотребата на децата за партиски цели. Но од друга страна, децата им биле симпатичен декор во публиката. Имаше настан на една македонска партија и децата мафтаа со знамињата на партијата, а го извикува името на Али Ахмети. Може би ова е смешно, но мене ми беше и симпатично. Од ВМРНП пак велат многу внимавале да не ги злоупотребат децата во кампањата. Апелираме до сите политички партии да престанат со злоупотребата на децата во рамките на нивната политичка кампања или останата политичка конотација или функција на партиите. И ДПА внимава да не ги злоупотреби децата, но велат нивната конкуренција не го правела тоа. За жал има такви случаи каде што децата се злоупотребуваат во предизборните активности. Некои партии во неможност да соберат луѓе во своите митинги ги употребуваат децата за да изгледа како наводно има луѓе. Меѓаши внимателно ги анализира кампањите на политичките партии. Велат штом забележат злоупотреби на децата, веднаш ке реагираат.